Благодарам, господине Џафери. Почитуван премиер, за какви економски реформи и параметри зборуваме? Луѓето бегаат од држава. Колективна апатија и депресија имаме во Република Македонија. Младите ни се иселуваат, не можеме да ги задржиме. Немате ниту една мерка за да ги вратиме младите. Каде ви се ветувањата кои што ги дававте на младите? Младинска гаранција и слично. Имате ли излезено да поразговарате со граѓаните или сте опкружени само со вашите советници кои што погрешно ве советуваат, да видите каква е состојбата во државата? Земјоделците и земјоделието ни се на колена. Полни ни се нивите и полињата со плодови што не успеаат да ги пласираат. Каде ви е растот? Излезете, прошетајте, не тоа што ви го сервираат и што ви го носат на хартија. Загадувањето во Република Македонија. Минатата година зборувавме, ниту една мерка не е преземена. Октомври, до декември доаѓа, пак ќе ни се појави тоа. Пак ли ќе измислуваме закони со одредени лепенки? Не. Ви благодарам. За граѓаните ништо. Благодарам. Никола.